Во офицерскиот дом во Битола се одржа промоција на книгата «Гимнастиката во Битола» од хроничарот и доајен на битолското новинарство Димче Миновски. Книгата го објаснува развојот и унапредувањето на физичката култура во Битола со акцент на гимнастиката во три периоди – Турска управа 1912-1941, периодот на ослободувањето до осамостојувањето на Македонија и времето од тогаш до денес. Ова е шеста книга по ред од спортот. На ред дојде гимнастиката, останува уште повеќе спортови да се обработат, а некои се готови околу 2500 страници. Меѓутоа, целта ми беше да се подсетиме на времињата и во гимнастиката што се случува. Обработен е период од отоманското владење, од балканските војни, во времето на кралска Југославија како беше, што се случуваше на време на Втората светска војна со гимнастиката и се разбира она што е во жижата на интересот и вниманието моје, она што се случуваше од 45-та година навам. Гимнастиката е еден од најстарите спортови и беше практикуван уште во Отоманската империја како час во училиштата. Меѓутоа тогаш немаа привилегии, не можеа сите да се занимаваат со гимнастика. Таков беше системот. Турските власти не дозволуваа секој да се гради, да се изградува физички, да биде подготвен и така натаму. Тоа се однесуваше само на полицајците, на војниците и на некои нивни луѓи. Меѓутоа, со текот на времето, гимнастиката стана еден од најприфатените спортови, а е многу интересно да се каже дека од 45-та година наваму до формирањето на федерациите, односно на сојузите, до 48-та година, се што се случуваше во Друштвото Партизан во Битола. Друштвото Партизан беше основа за сите спортови. Тука почнуваа со активности, атлетичари, боксери, гимнастичари, фудбалери, пливачи и така натаму, и така натаму, велосипедисти и така натаму. Но подоцна се дефинира како гимнастички спорт и низ редовите на Друштвото Партизан во Битола минаа десетици и десетици многу познати и заслужни гимнастичари. Многу од нив беа повеќе кратни државни првци, не можам да ги набројувам сите имиња, републички првци. Учествувале бројно од нив на тогашни државни првенства, зборувам за времето на стара Југославија, на Југославија. Било чест и гордост во тоа време да се биде гимнастичар, додава Миновски. Сите млади луѓе, независно тоа што ги сака сите спортови, сакаа пред се и на се да се занимаваат со гимнастика. Заради тоа што секој, тогаш дојдеа во мода авантуристички филмови и гледа секој сакаше да биде развиен, добро граден и така натаму, и секој млад човек беше му беше сон да биде гимнастичар. Имаше за разлика од другите спортови во гимнастиката и една војничка дисциплина, што го нема во другите спортови. Прво се водеше апсолутно строга сметка како ќе облечат, како ќе бидат облечени гимнастичарите. Сите во иста облека, со тренерки, со бели мајци, така натаму, стегнати, дотерани. Војнички систем, прав војнички систем. Може би и затоа во управите, во годините на назад, освен активисти од Битола, спортски влюбеници во гимнастиката и така натаму, имаше доста и војни лица. И кога ги прашуваш зошто се таа, мора да се држи, војната дисциплина во гимнастиката, велеа. И така се создадува многу имиња. Битола, гимнастиката во Битола до 2013 година даде 20 спортисти на годината, а многу од нив на неколку наврати, како Иван Крстевски, како Михајло Петровски, Сајкалот и така натаму, по 6-7 пати беа на ранг листата на најдобрите и така се случува и со повладите сега гимнастичари. Битола, за разлика од другите градови, прерасна во вистински гимнастички центар, истакна авторот. Гимнастиката бара континуитет во својата работа, континуирана работа, за да може да се одржува тоа што се научило и дали да се внесуваат. И уште нешто чака, малку по малку да се опремуваме со кадар. Освен што справи, треба и кадар, стручен кадар. Треба се користи искуството на поразвиените земји и понекогаш и тоа се правеше во изминатите години, во последните 10 години.
Секој период има своји спецификации, податоци и бројки. Во овој труд ги одбележуваме позначајните моменти, од кои сепак може да се проследи појавата, развојот и унапредувањето на гимнастиката, како во Република Македонија, така и во Битола, беше истакната на промоцијата. На истата зборуваше градоначалникот на Битола Тони Конјановски, кој истакна дека оваа книга е еден придонес за спортската историја на градот, а Миновски е единствен кој го прави тоа. Ако не се овие луѓе денес меѓу нас, ние можеби ќе бидеме многу посиромашни за се тоа што еве овие книги, овој пишан збор во едно време изминати години на Битола ни го оставиле за нас генерациите, кои некои ги памтиме, некои не. Зошто на вистина Битола е град на спортот, град кој може да се пофали со многу спортски знаменити личности. Меѓутоа, велам, потребни се луѓе кои оставиле пишан збор преку 20 книги, како што кажа, како што слушнавме, кои на вистина се право вистинско богатство. Треба да ги негуваме, треба да ги подржуваме и како општина Битола и како градоначалник секако пред градот Битола и понатаму да го продолжуваме и спортот, меѓутоа и вакви ентузијасти. Рецензенти на книгата «Гимнастиката во Битола» се Ѓуро Илич, Сашо Ристевски и доктор Марјан Танушевски. Луѓето кои најдобро го познаваат авторот, секојдневно се дружат и се дел од најголем дел од творештвото на Миновски. Љупчо Арнаудов, председател на Клубот за гимнастика во Битола и председател на Федерацијата на гимнастички спортови на Македонија, зборуваше за важноста на оваа книга и ликот и делото на Миновски. Денеска ова што се случуваше во Лицејскиот ден во Битола требаше да се случи можда многу порано, но никогаш не е касно. Делото и ликот на Димче Миновски нас би ни требало години да го пишуваме, но сакам да кажам дека тој е жива историја или легенда, каде што со неговите знаења и она што не подсетува, значи секогаш ќе има нешто што треба читателите да читаат и да не го заборават. Она што е запишано во неговата книга и другите книги што ги има напишано, верувам дека на многу битолчани, како и на македонската јавност, ќе му стане јасно зошто требаат такви луѓе. Требаат такви луѓе да се запише, да зборува за она све што се дешава во клубовите. Тој се осврна и на работата на гимнастичкиот клуб во Битола, каде Миновски е под парол. Би сакал да кажам дека работиме макотарпно и во овие услови, кога целиот македонски спорт фактички на колена, нема многу спортови, мислам, каде што ние би се пофалиле, но верувам дека со присуството на преку 100 млади членови во гимнастичкиот клуб Партизан Битола, има многу голем интерес и се надевам дека ќе биде уште повеќе. Иначе Димче Миновски е 19 години како портпарол на кога са Партизан Битола, така и на Федерацијата, мој близок соработник и би сакал уште 100 години да е со мене. Медијатор на промоцијата беше спортскиот новинар на Тера телевизија Зоран Мишевски. Миновски е автор кој има напишано најмногу за спортот во Битола. Во книгата има податоци за лица, настани и објекти кои ги нема во други изданија, а се значајни за историјата на Битола, а поединците кои се споменати во книгата ретко се споменуваат и се непознати за најголем број на битолчани. Се зборува за личности кои се најзначајни за развојот на гимнастиката во Битола, кои се првите победници во машки и женски конкуренција, кои се најуспешните гимнастичари или за тоа како книгата го објаснува развојот и унапредувањето на физичката култура во Битола со акцент на гимнастиката. Ова е шеста книга поред од спортот, а Миновски има напишано вкупно 21 книга покрај историјата на спортовите во Битола, боксот, ракометот и гимнастиката. Има и романи кои го обработуваат средниот век во Битола, одбраната на Битола од турците, како и авантуристички романи.